Дојдов до нова идеја, од сега интрата ќе почнам да ги снимам уште од кога излагам од дома, пошто стварно сакам видеото да личи на нешто, а услови веќе кога ќе стигнем до теретаната, па и да нема. Денеска место нозе се одлучив за рамо, пошто од сабајле не сум ништо јаден и си реков, ако одам на голем интензитет на нозе, на ништо не јадено, тоа или ќе заврши со повреда или ќе заврши во лош тренинг. Па затоа сменив на рамо, каде ќе се прави истиот тренинг од претходната недела, сите ќе бидат супер сетови, со тоа што ќе дадам поубав фокус на lateral raises или средните летања за рамо, заедно со, чинам беше, dumbbell overhead пресот, што и ќе биде главната вежба во самото видео. Останете во видеото до крај и уживајте. Првиот сет започна онака лесно. Одбрав килажа која што беше, да кажам, средна, ниту тешка, ниту лесна за овој дамбел прес. Помина ефикасно, онака како што замислив. Потоа директно преминав на супер сетот, односно на вежбата во странични летања, со цел да не се губи ни малку време, директно да се помине првиот сет и потоа првиот сет се заврши, односно првиот рест дојде. Веќе во вториот сет одбрав килажа која е веќе, да кажам, тешка за дамбел прес. Тука бев прекинат од човек со поголемо искуство од мене, кој ми даде неколку совети што јас потоа ги применив во третиот и четвртиот сет, ќе видите и тоа. Исто така, lateral raises, вториот сет, супер сет, беше со истата килажа, односно сите четири ги терав со истата, не менував, со цел сакав да добијам убава контракција и стимул на самиот мускул. Потоа, третиот сет веќе го применив она што ми го кажа човекот што влезе во видео. Да пробам да ги спуштам теговите на сецкање, односно степен по степен. Затоа не мислите дека кочи видеото, туку намерно ги пуштам така теговите. И исто така, страничните летања поминуваат исто како и останати. Четвртиот и последен сет го применив вториот совет што ми го кажа истиот човек, а тоа е да земам помала килажи, со една рака да држам, а со другата само да пумпам, потоа и обратно, па со двете и така. Истото тоа го применив и за крај пробав нешто невозможно, а тоа беше, испадна возможно, lateral raises со 50 лбс или 25 кила. Значи, да успеав да направам четири, и ако се клатев, ќе ги земам за добро направени. Така заврши овој прв суперсет. Останатите два суперсети во вкупно шест вежби беа истите, односно оној во претходното видео, а третиот ќе го има наредната недела. Потоа, позирањето, овој пат го снимав без трипод, поради тоа што триподот го немав во мене и затоа е малку полош аудиото. Сепак испадна и тоа добро, задоволен сум сосема од пумпата и тоа би било тоа. Фала што го изгледавте и ова видео, лајкнете, субскрајбнете се на каналот, шернете го видеото и се гледаме во наредното. Чао!